После новогодишните и божичните празници, енормно изголемен бројот на суспектни пациенти на COVID-19 кои што помош побарале во ургентната дежурна амбуланта на итната медицинска помош во Битола, вели доктор Васе Николовска. Зголемен е, вели, и бројот на пациенти кои што бараат домашни посети. Во некои денови имале 25 посети за 24 часа, а некогаш и 20 посети за само 12 часа. Од 6 до 15 јануари оваа година, значи, се мисли дека е зголемен бројот на прегледи во нашата ургентна дежурна амбуланта и бројот на транспорти. Значи, ние вршиме и транспорт, било да се работи до клиничка болница, ковид центар, модуларна болница, пневмофтизиологија. Значи, во тој период е енормно зголемен бројот. Тоа се должи на? Па тоа се должи на празниците, на собирањата на луѓето, на прославите. Нормално, и да нагласам дека сепак треба да се почитуваат овие препораките од Министерството за здравство. Мораме да ги почитуваме сите. Се работи за од сите возрастни групи, да речам. После пациенти имаме од 20 години па нагоре и се работи со пациенти кои што ги имаат следниве симптоми, значи продолжена кашлица, малаксаност, главоболка, течење на нос, а по некои се проследени и со диареи и со повраќање. За помладата популација можам да кажам дека кога ќе ги забележат овие симптоми, некои се и со високи температури, некои немаат температури, имаат дури и панични напади. Значи, пациентите кои што доаѓаат со полесна клиничка слика, значи од бројот на пациенти што го прегледуваме, гледаме дека со полесна клиничка слика се вакцинираните пациенти. Во наша амбуланта доаѓаат и пациенти со тешка клиничка слика, значи кои што се многу малаксани, со високи температури, некогаш температурата оди на 39,5, и тоа се пациенти кои што не се вакцинирани, кои што не примиле ни една доза на вакцина. Покрај овие пациенти кои што имаат симптоми на COVID-19, во итната медицинска помош доаѓаат и пациенти со други заболувања. Најчесто тоа се граѓани кои имаат срцеви заболувања, висок крвен притисок и хронични заболувања. Значи, во последно време е зголемен бројот, на енормно зголемен на пациенти кои што се со срцеви заболувања, пациенти кои што имаат висок крвен притисок. Па поради тоа сакам да апелирам во овие услови, кога температурите паѓаат, овие пациенти да се земаат редовно терапијата која што му е препишана од матичните доктори, строго да се внимава на храната, да не се внесува солена многу храна, да се избегава масна храна и да се избегаваат алкохолни пијалоци. Исто така, ако пациентите немаат потреба во утринските часови или во попладневните часови, вечерните, посебно по возрастната популација, да не излегуваат, зашто има места во сојничавите терени, значи може да дојде до скршеница и до други повреди и така да дојде до поголемо загрозување на здравјето. Покрај овие пациенти, значи зголемен е бројот и на пациенти кои што имаат проблеми со дишните патишта, значи хронични бронхити, астматични напади и слично, пациенти со мозочни удари, да не зборам, мислам, секојдневно пациенти со малигни заболувања и други стомачни и слични заболувања и повреди. Кога секојдневно растат бројките на нови случаи на COVID-19, доктор Николовска со апел до граѓаните да се почитуваат мерките за заштита.